أي قلب ضمه الصدق بشوقي أي هم ينجلي عند الشروق أي حزن إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا أرسله بين يدي ساعة بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا فهدى به من الضلالة وبصر به من العمى فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده وعبد ربه حتى أتاه اليقين فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار ثم أما بعد. Благодарноста му припаѓа на возвишениот Аллах Азза ва Џел и нека е салават и селам на неговиот пратеник Мухаммед саллаллаху алейхи ва селем, на неговата фамилија, на неговите асхаби и на сите оние кои ги следат во хаир и добро све до судниот ден. Спознавањето на Аллаховите возвишени имиња и својства, кои се спомнати во Куранот и Суннетот, е една од најсилните причини за зголемување на именот и за цврстување на убеденоста во срцето на верникот, а исто така најголема помош во чинење на ибадет кон возвишениот Аллах Азза ва Џел. Па од Аллаховите возвишени имиња е името Ел-Ауъл, првиот пред се. Па тој субханаху ва таала е едниот и единствениот, без придружник, има апсолутна предност и апсолутна првенственост во се и на секое поле. Тој е сезнајниот, чие знаење нема граница. Тој е силниот, чија сила нема крај. И тој е богатиот, чие богатство е бескрајно. Потоа нему, субханаху ва таала, му припаѓа уште една првенственост што не му припаѓа на никого освен нему, а тоа е првенственоста на постоењето. Тој постоел, а со него немало никој. Затоа само тој со полно право е достоен да биде наречен Ел-Ауъл и првиот пред се. Ел-Ауъл е едно од убавите Аллахови имиња и значи оној пред кого немало ништо, ништо не му предходело. Аллах постоел, а освен него не постоело ништо. Аллаховиот пратеник Мухаммед саллаллаху алейхи ва селем рекол: كان الله ولم يكن شيء قبله وكان عرشه على الماء ثم خلق السماوات والأرض وكتب في الذكر كل شيء. Аллах постоел и ништо не постоело пред него. Неговиот арш бил над водата, потоа ги создаде небесите и земјата и во Лаухил Махфуз, во чуваната плоча, запишал се. Затоа возвишениот Аллах со полно право ја заслужува апсолутната првенственост, бидејќи тој постоел, а пред него немало ништо. Аллаховото име Ел-Ауъл е спомнато во Куранот само еднаш, и тоа во зборовите во суратул Хадид: Хуал Ауълу вал Ахиру вал Захиру вал Батин ва хуа бикулли шејин алим. Тој е првиот. Тој е првиот пред се и последниот после се, односно оној кој останува по исчезнувањето на своите состворенија. Тој е видливиот, возвишениот и надмочниот над се, и тој е оној кој знае или го знае она што е скриено. И тој е оној кој е сокриен од погледите на ова дуња, и тој е блискиот. Вели Ибн Џарир ат-Табери рахимахуллах: ништо не е поблиску до нешто од него субханаху ва таала. Возвишениот Аллах е првиот пред се, без граница, и последниот после се, без крај. Тој и предходи на секоја појава без почеток и без граница,
и сите нешта се појавиле после него, а тој им предходил на сите. Од значењата на ова Аллахово име Ал-Ауал е тоа дека тој возвишениот е создателот кој не е создаден и причината за се што постои. Ништо не му предходело и тој нема почеток, а се друго освен него е создадено и настанато. Велит Абдуррахман Саъди рахимахуллах, првиот Ал-Ауал укажува дека се што е освен него е настанато, постоело откако предходно не постоело. Едно од значењата на ова име е дека Аллах возвишениот е оној кој дарува и им прави добро на створенијата, ги создава од ништо, потоа им дава риск и издржување, ги штити и се грижи за нив. Неговата првенствено значи дека никој нема, ниту ке има некаква заслуга поради која Аллах би го создал или би го издржувал. Се што го имаме е од неговата чест, од неговата чист дар и од неговата дарежливост. Од значењето на ова Аллахово име Ал-Ауал е неговата апсолутна предност над созданијата во секое совршенство, во секоја чест и доблест. Нема благороден, мудар или милостив, а Аллах да не е поблагороден, помудар и помилостив од него, бидејќи он него започнува се и тој е создателот на се. Затоа Аллах Азза ва Джелле за себе вели: "Ва хуа архамур рахимин", и од милостивите тој е најмилостивиот. О Аллахови робови, верувањето во ова Аллахово име Ал-Ауал има своји плодови, од кои најбитните се: прво, да не се врзува срцето за причините, туку за оној кој ги создава причините и го дава нивниот исход и резултат. Зашто Аллах субханаху ва таала им предходи на сите причини и тој е создател на секоја причина и на секој себеб. Неговото постоење не било предходено непостоење. Тој, Аллах Азза ва Джелле, постои сам по себе и никој не го создал. Се друго освен него имало време кога не постоело, се додека Аллах Азза ва Джелле не го создаде. Хел ета алал инсани хинум мин ад-дahri лем јекун шеј'ан мазкура. Зарем не му помина на човекот еден дел од времето во кој што не беше вреден за спомен, во кој не постоеше. Затоа верникот не се потпира на себепите, не се потпира на причините, туку се потпира на првиот и создателот на причините и оној кој го одредува нивниот резултат. Втора плод и втора корист од верувањето во ова име Ал-Ауал е постојаната потреба и зависност од возвишениот Аллах Азза ва Джел. Кога верникот ќе свати дека се што постои во овој свет, било да е владар или подчинет, оној што дава или оној што прима, доброчинител или оној врз кого се прави добро, дека се само средства и облици што Аллах првиот ги создава и ги користи онака како што тој сака, тогаш му станува јасно дека ништо не се случува освен по негова волја и одредба, дури и ако створенијата мислат поинаку. Затоа срцето се врзува исклучиво за возвишениот Аллах Азза ва Джелле, а не за створенијата. Трета корист и трета плод од верувањето во Аллаховото возвишено име Ал-Ауал е стремежот на верникот кон возвишени цели. Колку повеќе размислува за Аллаховата првенственост и надмоќ, толку повеќе во неговото срце се зацврстува желбата за совршенство и напредок, па постојано стреми кон она што е најдобро, постојано се труди за највозвишени цели во неговиот живот, знаејќи дека тоа е она што возвишениот Аллах Азза ва Джелле го посакува од неговите робови. Од Хусеин ибн Али се пренесува дека Мухаммед саллаллаху алейхи ва саллем рекол: "Инна Аллаха таала юхиббу маалијал умур ва ашрафаха ва јакраху сафсафаха." Навистина Аллах ги сака возвишените работи и честните работи, а ги мрази ниските и безвредните работи. И Аллаховиот пратеник саллаллаху алейхи ва саллем го пофалил на Салман ал-Фариси радијаллаху ан за неговото стремење кон возвишените цели, велејки: "Лау кана ад-дину инда th-Thurayya la dhahaba bihi rajulun min Faris." Кога верата би била кај плејадите, а ова се високите посебни звезди, значи на највисоко и најоддалечено
најдалеченото место, еден човек од Персија би стигнал до неа и ова е трудот на Салман ал-Фариси да стигне до највисоките цели. Аллаховото име Ал-Ауъл укажува на вечноста на Аллаховото битие, на неговите имења и својства. Ед-Дарими рахимахуллаху таала рекол: Аллаховата вечност нема граници, ниту време. Тој од секогаш бил и за секогаш ке биде. Исто така и неговите имења од секогаш постојат и за секогаш ке постојат. Па го молиме на возвишениот Аллах Азза ва Джел, првиот и последниот, да им дарува на муслиманите исправно водство, засновано на Кур'ан и Суннет, и да им подари првенство и напредок во се што е хаир и добро и корисно за нив, за дуња и за ахирет, и да не врати кон нашата вера со убаво и искрено враќање. Барак Аллаху ли ва лекум фил Кур'анил азим, ва нафа'ани ва ијакум бима фиhi min al-ayati wa dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فاتقوا الله أيها المسلمون وصلوا على خير البرية والهدى، فقد أمركم الله في قوله: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وزد وبارك على عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم، وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر الصحابة ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءنا وأعداء الدين يا رب العالمين. اللهم أنت الأول والآخر، اللهم أنت الظاهر والباطن. اللهم اهدنا واهد شبابنا إلى الإسلام، اللهم ردهم إلى الدين ردا جميلا. اللهم حبب إليهم الإيمان وزينه في قلوبهم وكره إليهم الكفر والفسوق والعصيان يا رب العالمين. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا. اللهم من أرادنا ومنهجنا وعقيدتنا بسوء فأشغله بنفسه واجعل تدبيره تدميرا. اللهم انصر إخواننا المسلمين والمستضعفين في غزة، اللهم انصرهم في فلسطين، اللهم انصرهم في سيناء، اللهم انصرهم في إفريقيا، اللهم انصرهم في روحنجا، اللهم انصرهم في كل مكان يا رب العالمين. اللهم كن لهم مؤيدا ونصيرا. اللهم فك أسرانا وأسر المسلمين يا رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.